Претставници на Здружението на граѓани United Youth присуствуваа во официјална посета на Средното општинско училиште Љупчо Сантов Кочани, каде што остварија работен состанок со директорот на училиштето Игор Христов. Овој состанок претставуваше почеток на официјалната соработка помеѓу Здружението и Кочанската гимназија. Во текот на средбата директорот беше запознаен со активностите на организацијата, како и со идните планирани активности. Во текот на дебатата, Христов ги сподели своите искуства со новонастанатата ситуација со пандемијата, онлајн наставата, како и ефектот од наставата на далечина. United Youth во втората половина од месец март планира да организира активности од областа на неформалното учење, работилници во областа на дијалогот и има потреба од учесници од општина Кочани. Овие активности ќе бидат организирани со лично присуство со почитување на сите мерки за заштита и безбедност на учесниците. За овие активности, организацијата ќе објави јавен повик за учесници и ќе ја запознае јавноста со планираните активности и цели. Во текот на оваа соработка, од Здружението велат дека добиле поддршка од страна на директорот, како и мотивација за успешна идна работа и вклучување на повеќе млади од нашата општина, кои во блиска иднина би биле промотори на социјални позитивни промени.